Со отворањето на 3D киното во Битола пред повеќе од 3 години, кое нуди репертуар за сите генерации, за децата, тинеџерите и за возрастните, се повеќе граѓани се одлучуваат да одат на кино. Само изминатиот месец го посетиле околу 4000 посетители. Првиот човек на Центарот за култура Димитровски за годинава најавува многу актуелни светски наслови од повеќе категории, со што ќе се задоволат сите вкусови на публиката. На 9 февруари е закажана премиерата на продолжението на 50 нијанси сиво. Првиот дел помина на вистина. Одлично, очекуваме повторно голема посетеност и интерес од публиката. Уште еден наслов кој што пред 2 години имаше, беше најгледан во нашето кино, тоа е продолжението на Брзи и бесни, или насловен како Брза осумка, значи 8-миот дел на тој филм, кон крајот на април или месец мај, мислам дека е премиерата во нашето кино. Најочекуван филм оваа година ќе биде новиот дел на Војна на звездите. Тоа е далеку сега во декември, меѓутоа фановите навистина го очекуваат. Како дел од репертарот на 3D киното Битола и оваа година, освен светските хитови, нема да изостанат ни европските филмски наслови. Оваа година сакаме да ставиме повеќе акценти на европското кино и да не биде запоставено, бидејќи таа публика ни е битна, така да може да се очекуваат атрактивни наслови од врвните мајстори на европското кино, кои што ќе бидат дел од програмата на Центарот за култура. 3D киното во Битола изминативе 3 години го посетиле над 130.000 посетители, а биле прикажани околу 2.000 филмски проекции и над 200 светски премиери на најновите наслови.